Меѓународниот ден на медицинските сестри се одбележува на 12 мај секоја година, уште од далечната 1974 година. Овој датум се слави низ целиот свет за да се одбележи придонесот на медицинските сестри во општеството. Нивната професија е фокусирана на грижата за поединци, семејства и заедници, за тие да може да постигнат и одржуваат оптимално здравје и квалитет на живот. Меѓународниот ден на медицинските сестри денеска го одбележа Кумановската болница. Моментално, значи, во Кумановската болница има 191 сестра, значи, некаде 123 сестри се со средно, 52 мислам дека се дипломирани, сега бројките можеби не се точни збирот, меѓутоа тука некаде отприлика реков и на почетокот. Ова недела, значи, од 5 до 12 ја одбележуваме неделата на сестринството. 5 мај е денот на акушерките, а 12 мај е денешниот ден, го одбележуваме денот на медицинските сестри. Овој датум е избран по роденденот на Флоренс Најтингел, значајно, значи, таа е сестра која допринела за здравствената, значи, здравствената дејност во минатото и ние ги следиме нејзините стапки и се трудиме да бидеме подобри и подобри. Тоа е, реков, 191 е моменталната бројка, се надеваме на поголема бројка и јас имам и верувам и предзнаење имам дека ќе добиеме повеќе персонал, барем да дојдеме до, да кажеме, половина од оној законски по глава на жител што е, да кажем, потребата на една здравствена установа, со оглед што ние сме регионален центар, се надевам дека ќе има разбирање и ќе добиеме наскоро персонал. Оддели кои што се критични, да кажам, тоа се и одделите каде што највеќе има работа, тоа се и интерна хирургија, педијатрија, другите оддели не дека не фали, меѓутоа повеќе критични, да кажеме. Пред се, би сакал да честитам 12 мај, Денот на медицинска сестра. Сакам да кажам дека медицинските сестри се можеби најглавната алка во здравствениот систем, тие се нашите невидливи херои. Секогаш излегуваат во пресрет на пациентите, од нив зависат многу работи.